Štovani gledači, dobro večer. Dobro dojavte u štedno izdanje. Na starata pozicija seja koja se nađame, znači imame gostin. A po konfiguracijata malko poinako razgovarame v obično so gostite v posljedno vreme. No nova morame zaradi posebna pričina. No prvi da go pozdravam gostino, ti ke se zapoznajete i ke vidite, ke bide mnogo interesno. Mojan Trenčevski, dobro večer, dobro dojavte. Dobro večer, dobro najdov. Ovo je vaše prvo gostovanje ovdje kao Jade Burek. Na istina, ne znam da li ste nastupovali na drugi televiziji. Da, za ova rabota da, jednaš samo. Tak. Da. Dobro, dobro. Večervak je prikažame, znači nema da im bude premijerno. Pretpostavljam da kad delo od gledačite što te vidjeli, zna za što se raboti. Da, dobro, beš jedna utrinska programa, povijek je to ja prespale, sigurno. Taka, taka. Imavte tamo tehnički možnosti za ovo što nije večer vaka kje go prikažuvam? Pa poslavi, ovo da je podobro. Dobro, milo mi je. Ok, Bojan, kaži mi prvi nešto za sebe i što večer vaka je prvo da te zapoznaje publikata i pa posle kje odime neli, za projekt od koji treba da go prezentiramo. Pa za mene, od Skopje sam, tuka rodom, tuka živim. So što se zanimavaš, Bojan? Imam sobstvena firma za grafičke usluge. Tije ga rabotam od 2004. mi je firmata. Uh-huh. Vo predloženje rabotam od 2014. so video malce produkcija, so dronovi, uh-huh, izrabotka na videa, razni od nastani, od, uh-huh, od promotivni videa za firmi, za taka na taka. Така. И сега од минатата година, еве точно една година, uh-huh, како ми е овој проект го работам вака поинтензивно. Кој е овој проект што го презентираме? А режијата веќе може и да го, нели, додека говори Бојан и да го илустрира, па ќе идеме во детали. Проектов се вика Македонија на дланк. Тоа е еден мултимедијален проект, во кој е единствен по тоа што преку 360 панорами од воздух, може да се види доле локацијата, просторот, и на секоја 360 панорама се обележани разни споменици, музеи, значи сите објекти што се од интерес за туристите или за луѓето. Посебно сакаат да посетат нешто, да видат во градот или на некоја туристичка локација. Можеме да кажеме дека е ова еден вид визуелен туристички водич за Македонија, а истовремено е и географски водич низ Македонија, затоа што има многу планински венци, може да се видат, може да се видат клисури, може да се видат теченија на реките, планински врвови и така натака. Бојан, еве сега на пример, маусот и тастатурата мој ти ги дадов на користење, што значи а на големиот телевизор поврзан е со компјутерот, значи моментално сме онлайн и над Скопје со програмата Macedonia From Above и да видиме оваа виртуелна туристичка тура од Македонија. Како пинпоинт го земавте некаде точката над камениот мост, да, тука ова негде. Да, почетна точка на вебсајтот, uh-huh, наречен доменот macedoniafromabove.mk, uh-huh, во кој од Скопје од негде 100 метри височина се можеме да гледаме во 360 на сите страни, uh-huh, значи што имаме интересно. На секоја ова икона И што пишува, имаме информација, да речеме, за камениот мост, имаме, uh-huh, за споменици, дополнителни слики, текстови, линкови дополнителни кон Википедија или кон некоја друга веб страна, каде што секој посетител може да прочита повеќе за може би спомеников, може би за некоја друга локација. Еве, например, овде имаме музеј со текстови. Значи, сите интересни објекти што се гледаат од оваа позиција се наведени и лесни за наоѓање. Овие црвени точки се икони кои продолжуваат во 360 панорама од земја. Така да сега можеме на земја да шетаме како да сме на лице место и да видиме како изгледа мостов, да речеме. Да видиме како изгледа
зградата на архивот. И така. Ова е археолошкиот музеј на Македонија. Археолошкиот, да. Добро, и архивот е тука позади. Ете, гледаш, да, археолошкиот е горе, тука на археолошкиот, а гледаш, музеј. Ете, и Требеништа сте го фатиле таман. Добро. Ако се вратиме на почетната позиција, на секој од овие жолти точки е следна панорама од воздух. Така да можеме да одиме над Калето, да речеме. Колку направивте воздушни точки од Скопје? Од Скопје има многу. Искрено не сум ги избрал, ама сигурно не, имаат 40, може би повеќе. И сите се овие вака, бидејќи гледам само 5-6 за тоа. Овие се тука што се гледаат, значи во од оваа позиција што се гледаат. Добро. А позади неза има други. Ако идам поблиску натаму, ќе идете поблиску, ќе видите, да. Еве на пример овде се гледа тврдината, имаме информација за тврдината. Со сликичка со се. Овие црвени овде, како што рековме, црвениве точки, можеме се спуштиме над зидот на тврдината и да прошетаме, да видиме каков е погледот од зидот на тврдината. Оно што е интересно е дека ти тоа го покажуваш, имаш ли некоја камера да ме фати од позади грб, да можам да го покажам или вака на ова? Кажете ми која сте спремни, бидејќи ова сега само што го видев на мобилниот, ја гледам ова. Да. Окей, дај ми у кадар, ја ке следам како е мобилниот, фати го. Јас ке мрдам, ти држи некој кадар. Окей. Значи, во овој момент на мојот мобилен ја отворив страната, прв пат ја отворам, и како се вртам со мобилниот, така се менува Virtual 3D самата. Сите телефони што имаат гироскоп, така, можат, гироскоп можат да го имитираат погледот на човекот, значи како се вртите, така на сите страни добивате слика. Така, добро е ова направено, морам да признам, благодарам камера. Добро е ова направено и еве чаршијата овде на пример. Така. Чаршијата можеме се спуштиме на земја и да видиме уличките низ чаршијата како изгледаат. Така. И сте оделе, предпоставувам, со 360 камера низ некои патеки, да речеме. Да, ова е со 360 камера од земја, сликано. Горните се со дронови, со така. Дрон. Така. А долните се на пешки, на да. На ранец и така натаму. Добро, кажете ми. Трипод, да. На трипод. Да. Ова слична инспирација ја имаме и видено за целиот свет, Google Earth ја прави. Во што се разликува вашава од Google Earth? Зошто на некој би дошол на вашава, а не би идел на Google Earth, например, Google Earth или Google Street View? Така. Може се е слично на ова што е на земја. Така. Меѓутоа Google Street View ги има само главните улици. Главните сообраќајници, а помалку ги има споредните. Улички или например, влегување ова во спомениците или влегување во музеите, ако музеот веќе направил некој музеј или археолошки локалитет, направил тоа, па го ставил на Google Street View, може би да го има. Ама посебното во ова е што ова е строго наменски. Значи, наменски да се види туристички водич за Македонија, кој е строго наменски, поврзан со текстови, поврзан со фотографии, на некои места видеа, на некои места 360 видеа има поставено. На Google Street View имате се и се што, и само колата кај што поминала на Google Street, на главните улици, таму снимила. Другото okay. ви е невидливо. Да ти кажам со мобилниот... Еве овде, например, од оваа позиција можеме да влеземе во музеот на Старата чаршија. Ајте, молам, влези во музеот на Старата чаршија, бидејќи ова е веќе мошно и интересно. Бидејќи шетање по улици, да, окей, нели? Да. Само ќе бара тоа апдейт барем секоја година, бидејќи се менуваат и состојби и така натаму. Нема проблем, затоа што дигиталната технологија возможува на кога сакаме нови фотографии да се направат, да се постават и да еве веќе јас влези внатре, ајде да видам. Аха. Веќе така? Ова е капанат, значи Сулјан. Еве, детално е по скали,
Како изгледало? Така изгледало се, а картони и така на така. Малце и поспремни би требало музеите да бидат тако веќе ве примаат. Па може би, да го... затоа што овој дел не припаѓа на музеот, него само горниот дел припаѓа на музеот. Добро, влеговте внатре на службата ви дадо. Музејна стара, така? Да. Оу, браво. Браво. И сега овде може да се види. Ова може да биде прилично добро за оние, например, луѓе со специјални потреби кои не можат да патуваат, а сакат, или нели, луѓе кои се надвор од Македонија не можат да дојдат. Ова и во образованието за учениците можат, тие што не можат да дојдат, да посетат, да видат како изгледа еден музеј на Стара Чаршија. Што има внатре? Но обично музеите знаат да се скржави, не сакаат да се видат, нека дојдат луѓето. Имате ли позитивен фидбек од... Па, од некои музеи, како така? Музеот на град Скопје, веднаш го прифатија овој проект. Добро. И излегува во пресред и дозволија да се направи ваква прошетка низ музеот. Иначе, додека Бојан мешета по музеи, ја, како оние немирни ученици, си ја здував на попова шапка. И моментално сум на попова шапка и си разгледам, видиш, убаво снегче паднало и така натаму. Не ова моментална состојба, ова е снимано во разни делови. Да, во зимски период. Па нешто и нема многу снег за... Љубители на планината, го имате врвот на Церипашина, од која што може Еве, да се види сега на Церипашина цела Македонија. Значи, можеш интересно да... за веб-сайтот е што може да одиме на квадратчево и да отвориме напреку цела страница. И сега го имаме погледот. Стисни го ова, окей, или исклучи го. Доле, во менито. Так. Имаме зум, мал зум. Видиш, ова е интересно за мене, пошто нема гледате, жива сила цела Македонија. Што може да ме натера да се пентарам ја на Тито врв. Да. Не е Тито врв, Церипашина. Церипашина, се извинувам. Пошто го видов таму Тито врв. Еве Тито врв, овде се надзира овде Тито врв. Така, така. Да не имате од Солунска глава? Солунска глава немам, се уште не сум се качил. Меѓутоа ќе видиме за Солунска глава дали ќе вие идете да ги снимате? Да, јас. А затоа така добар тен имате. Пилистер, Маврово. Ќе видиме дали ќе дозвола да се снима, нели таму имаме. Не знам што имаме, стварно не знам. Кажува дека нели има таму радарски служби така, аха, радарите и така. Ве разбирам. Добро, обидете се да. Па ако добиете. Ај на Пилистер, тука... кликни Пилистер да го видиме. Пилистерот тука нема да можеме. Можеме или ски центар Кожув или Крушево. Пилистер се уште не ми е добро, се снименото згора. Затоа значи, што ова е, ова е само показател отворен, дека е... Да, отворен проект кој се уште не е завршен. Не е завршен, кој знае да некој ќе се заврши. Секогаш има нешто ново да се upgrade. Додава. Да. Так. Дали можат, например, приватници, хотелиери, луѓе што имаат, не знам... апартмани за издавање на одредени туристички места, да ве контактираат, ве молам, повелете, дојдете, снимите, влезете може. И така натаму. Тоа да. Може да се направи може, да. И да биде комплетна туристичка. Ова е Крушево. Ова е Крушево. И јас сум гениалец, бе, вакво паметно дете, мајка не раѓа. Во зимски период. Да. Да. Иако, изгледа како да е јули месец. Овде можеме да полиција да прошетаме низ чаршијата, низ овој добро? Центарот. Кои околу... знаменитости ги имате вака од Крушево? Македониум, гробот на Тошин? Македониумот, значи одиме над мемориалниот центар, uh-huh. во кој што гледаме. А еве го и куќата на Тоше Проевски. Значи можеме се синеме овде на земја и да влеземе во куќата на Тоше Проевски. Повели? Те мола. Можеме да одиме. Ајде. А да ми даеш мене малце маусот? Ја ти дав, тебе ама пошто ја спијам со маус во рака, ти очигледно си со дрон во рака. И да влеземе... Само што да? Не ми беше дозволено целиот да го снимам внатре. Секако, гробот значи, и... Значи имам само до внатрешност овој почетниот и дел. И ова е доволно и убаво да видиме... Има информација да се прочита аха. За центарот, за мемориалниот. До тука е, така? Да. Понатаму понатака е... не ми беше дозволено се уште, така разбирливо. Може би понатака ќе ми дозволат и тоа да го внесеме. Разбирливо. Убаво направено, ми се допаѓа. Сега се враќам само назад за да дојдам на истата позиција, нели? Треба да се вртам. Океј, сега каде да мемо...
Доле, чекай да видам ја стрелката, доле, треба да излезам. Аха, да. Не, ја барав некој... Горе, горе ке има сега горе. Е, така, некој... Еве, горе го има жолтата точка. Значи, жолтата точка логото не врати. Логото на проектот. Да, логото и на тука, проектот. И тука веднаш можеме да одиме. Прилеп, Кривогаштани... Кога сме кај Крушево? Ете, за Македониумот го имаме. Македониумот од... Е, сега... Повели? Може да се вратиме малце назад, врдете према десно, во центарот на Крушево. Добро. Треба да ти се поповрзани. И сега малце нагоре. Погледнеме нагоре, што пишува? Крушево. Крушево, лет, да. Ед Самар. Добро. Да, се отвори нов тап. Окей, погоре малце. И овдека некој видео доле, иде? Доле, не, доле. Еве, сега е Крушево летно време. А, така, истото само Крушево само летно, летно време. Да. Нешто нема разлика. Можеме сега да одиме во меморалниот центар. Какви се зимите више станати, а сега може, а тука го има? Го имаш и преска, само треба се оди од земја. Овде се е поставено и директно, одиме на црвената 360. Точка и можеме да влеземе внатре. Во Македониумот, браво. Не е зафалење во каква состојба, но добро, и тоа е нешто што го имаме. Символот на македонската борба, непокорот. И Никола Карев. Да, имаме тука крупче. Така. Слава му што се вика. Одлично сте го направиле, убави се фотографииве. Кажете ми, сега да ве прашам малце технички ме интересира. Дали имате некоја стандардна величина, стандардна висина од која ги снимате? Да, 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 тоа е на негде метари, меѓу метари 60 и метари 70 на таа висина. А висинските од дрон? Висинските од дрон, да, зависи што сакам да уфатам колкава е површината доле, локацијата и просторот. Меѓу 50 до 100 метри висинска разлика од земја. Режија, ја би ве замолил, бидејќи многу од гледачите ќе прашаат каде, што и како, да го напишете Macedonia from above.mk и доле нека стои на екранот за да знаат гледачите што би отворио. Сега, ако ти пуштам едно 2000 гледачи, нема да се сруши сајтот? Па, не би требало, ќе видиме. Шубаво сонце грее. Јас можам да проверам колку има веднаш добро. Тука. Еве ти го маусот. Иди. Да го... Иди горе поштам. Да го видиме и Охрид. Така, home team. Places. Можеш и директно на places, така? Па не, еве. Јас би сакал еве да ви покажам можеби врв на водно. Добро. Иначе еве како изгледа од поглед од врв на водно. Од колку метри е ова со дронот? Ова е 20-30 метри некако? Ова е 40 метри, да. Зависи. Сега врвот е висок. Каков дрон користите? DJI Phantom Professional 3. Тоа се 4-8? Со 4. Со 4? Квадкоптер, да. Така, квадкоптер. Интересно е ова. Каква камера користите? Та е вградена, мислам, таа доаѓа фабрички со него, со дронот. Та е 4K. 4K камера, добро. Еве... Козјак, поглед на Козјак езерото. Ова е доста популарно, ја наместив пред една недела. Оваа прошетка има убав поглед на езерото. Кај што информација за езерото? Кај што не може баш човек да дојде. Од ова место не никако. Па ретко и од некој освен кај браната, ја и не знам каде би можело. Или да можеме да одиме да погледнеме од врвот на Сртот. Како зашто, е овде? Зошто викаш дека е ова популарно? Затоа што имаше многу лайкови, многу коментари добри на Facebook каде што ја поставив, како посебен дел. А посебно ја имам и овде долината на реката Треска. Прекрасно, прекрасно. Е, ова е голема височина. Го контролиравте долината, дронот од Сртот или од доле? Да, јас бев овде горе. И по долината на Треска. Можеме да стигнеме до Матка. Езерото, Матка. Да, доле е езерото, ова е Света Петка, браната. Така,
браната на Козјак. И доле, еве ги чамчињата, овде е пештерата Врело. Најдлабоката пештера во Европа. Може би следен пат некој ќе дојдам и во Врело да внатре да се сниме, да се види како изгледа. Значи, има многу работи. Тука треба Берово, Дојран, Преспа, други врвови, но вие можете сам делумно да покриете. Овдека би требало некој да се заинтересира, да ве покани, да ве контактира, па дојкај нас, па нашиот град или нашето место или нашето одмаралиште. Не знам, например, во Берово, манастир, хотелот, да го снимите, па како и околина, или да влезете внатре. Тоа би било перфектно за еден турист кој прв пат дојде и да си прави виртуелна тура, бидејќи она што ме фасцинира најмногу, почитувани гледачи, е што на мобилен телефон истото многу едноставно го правам. Еве, истото го правам на мобилен телефон, што и он, со тоа што он го работи на PC со маус, ја како се вртам со кликање, доаѓам до истите резултати. Са најлесното во ова е затоа што на хоризонтот ги имате другите веќе околни места. Так. Со еден клик веќе сме некаде на друго место. Бислимска, Бислимска Катланова, Куклице, Кратово, Велес, Прилеп, Кожу. Све се функционални? Се е функционално. Дај ми ја Бислимска Клисура, никогаш не сум бил таму. Е. Значи, јас се извинувам. Ова е влезот, односно излезот на Пчиње. Така, на Пчиње. Од Бислимска Клисура. Значи, овде овој дел е Бислимска Клисура. Така. Полека малку, полека. Добро. Врти го само полека. Врати малку што е, ова се рачуна како езеро, така? Не езеро. Пчиња селото ева. Добро, бидејќи ова е реката. Аха, спомна езеро збор, затоа ми збори. Извини. Врати малку. Добро. Што е ова хайлайнинг? Да, ова е интересното тоа што како што реков мултимедијален проект. Добро. Е ова во кој се вметнуваат и видеа. Може од разни настани, може да бидат од ова е еден дечко кој е феноменален и кој растегнува јаже помеѓу две карпи и оди по нив. Убав, осте го, осте го. Екстремен спортиста. Ова е YouTube, да, YouTube е, добро. Ова е линкови се кон YouTube, меѓутоа се прикажуваат овде, значи со еден клик веќе можеме да гледаме. Жив е дечко, добар е? Да, добро, добро, да прашам, да прашам. Така и да биде и во иднина. Да, да. Али убаво. И он има GoPro на главата, уште подобро е видео вака. Добро, ти благодарам за ова, видиш доста интересно. Сега треба да се вратиме... Тука можеме да продолжиме на влезот на реката Пчиња во сега, Бислимска немам... Клисура. Глед сега, Бојан, дали ме разбира зошто ти реков, немам ориентациот и немам компас. Мене у целава приказна, исток, запад, север, југ ми треба. И мислам дека ќе го имаш ти тоа, колку сега повеќето од луѓето ги знаат овие работи, но ја во моментот ти која ми покажуваше не знаев кај сум во ориентир, а ми треба чисто за да знам каде е сонцето, за да знам каде е залезот. Сонцето се гледа секогаш горе негде. А тоа е убаво, фала што ми каже. Зборам компасот секогаш ми треба. Секогаш тоа на југ. Дама треба да знам кога е југ. Да. А ако е летно време, тогаш е точка горе. Сите места дека ги знам овие и некако ми е нормално да секоја позиција ми е нормална. Добронамерна сугестија. Да, нормално, фала. Компасот, добро. Но ова е навистина прекрасно. Кај сме сега? Куманово, Куманово, Младо на Горичане, и Кокино. Кокино се гледа. Добро, се знае, ќе го кликнеме Кокино, не можеме да го... Бидејќи ја презентираме програмата и плакнеме очи на гледачите. Они се во моментот предпоставувам кои со мобилен, кои со... macedoniaforumabov.mk. Значи, ова све споено треба да биде. Подобро ставете го како www.macedoniaforumabov.mk за да знаат дека се работи за адреса. Да, да, споени треба да бидат. Споени. Фала, режија. Ајде, Марчело. Брависимо, Марчело. Парла тути контра мафија. Сега се качуеме. Немој само да не се умориме малку. Од столица нема да паднеме. Секако. Убави фотографии, убаво вози,
ми се допаѓа целова. Е, има три патики и ова е човек едно. Добро. Црвено, тоа значи дека ова видео во 360. Кај е све можно? 360, пак 360. Сега имаме видео во 360. Значи камерата така. Не води по патеката, а ние слободно можеме да гледаме да на сите въртиме. Страни, да се вртиме и да гледаме како изгледа околината. Ова е камера која снима камера 360. Да. Добро. Што е тоа? GoPro е нешто? А, или? Не, GoPro, тоа е друга. Добро. Инста. Во ред. Е, малце закачив не со главата во дрвјата. И... Ова е патеката каде се иде кон... Патеката каде се одда, кон врвот. Ева, излегуваме кон на првата рамнина. Ева, гледаме врвот. Полека само кога вртиш, бидејќи нам ни е нормално, ама на гледачите малце да. Може да ги така. Или со, еве, веднаш се стигаме овде горе, ова е 360 фотографија. Полека само врти, да. Отлично, отлично. Еве го од врвот. Значи највисоката точка. Ај качи се сега, врати се пак точка. На некој пинпоинт. Која ти е највисока точка што си снимал од нулта до со дронот? Од нулта позиција што си доле, 200 метри, 300 метри, колку си отишол нагоре, немногу. 20, 30 метри, 40, 50. По закон смеам само до 100 метри и не а, така смеам повеќе. А така има закон. Аха, добро. Меѓутоа во кога си во некоја клисура, можеш да го надвишиш. Долината мораш да се надвиши. И добро. Не можам да ми не кажеш, можам да кажам да не те казнат. Да не ги ни памтам са висините. Да мене ми е битно да добијам добар поглед. Плус тоа УБК ДБК не следи тука будно, така да немој да се шегуваш. Може ли да се вратиме? Не. Овде на менито ги имаме листата на градови до сега што се внесени направени. Иди ми во Охрид. Ајде. Ајде Охрид да видиме. Охрид. И дај го малу сад ваму. И напише вода. Уживај. Повели. Пошто Охрид треба да биде пинпоинт на цела ова работа заедно па, со Скопје. Намерата ми е да не биде. Значи, намерата на овој проект е да не биде само Скопје и Охрид главни туристички атракции. Не, само кажу дека... Да бидат, него да може веднаш да се видат и другите локации низ Македонија. Што е ова бе? Джурасик парк направиле од Самуилова. Не, ова не е Самуилова, ова е кај ете Самуилова таму горе. Еве, гледам. Да, горе е таму. А ова е Горна Порта. Горна Порта. Добро. Овде кај Црвените исто можеме се спуштиме на ѕидот и да шетаме под ѕидот да видиме каков е погледот. Еве, за Едисон се скоро. Е, тоа е. За да знам дали е исток или запад, да знам дали е изгрев или е загрев. Да. Убаво. Убаво, наистина. И може позитивните да шетаме. Одлично. Значи, кинезиве, ако те видат, ќе останеш без стопала, ако те пратат на нивниот кинески ѕид да го снимиш. 1300 километри. Најмалку. Тоа е многу работа. Добро, колку време има како е поставена странава и промовирана? Јас почнав минатата година, значи ова време негде да ја оформувам. Инаку делот овие 360 од воздух ги собирам, ги преработам веќе со години. И кога вака се собра малце повеќе, решив да го направам овој пакет. Официјално странава негде од мај месец, од 1 мај, пуштена во официјално во оптек, промовирана по малце така, меѓу пријателите. Можам да зумирам? Почетна. Да, има мал зум, да. И знаат мој ве што ќе зумирам. Од тогаш навака. Ова е споменикот на Александар, ама... Си требало овде каде да прошеташ малце една 360. Добро. Ке биде? Ке те пратиме? Ке те пратиме? Ке биде? Блажо, сега разговарам Блажо, со пали комбето. Разговарам со градоначалниците на општините. Добро. Да го помогнат овој проект малце, затоа што досега немам финансиска помош од државата, од државни институции. Конкуриравте ли? Конкурирав, да. Инаку прво го
овој проект го понудив на агенцијата за поддршка и промоција на туризмот. Тие ме одбија. Зошто? Имаше образложение? Образложение затоа што требало тоа нивна идеја да биде, па одани да распишат тендер, па некоја фирма да се јави ова да го работи. Не разбирам. Јас се извинувам што не разбирам. Значи, не разбирам. Морало нивна идеја да биде на луѓето вработените тамо. Идејата требало да потекне од нив. И они да распишат тендер да некоја фирма се појави да го реализира овој проект. Не знам зошто им прави разлика, има законска некоја блокада па, тоа, не знам, или не знам, или... не навлегувам во нивните причини. Потоа конкурирав пред Министерството за економија, сектор за туризам, имаше конкурс за поддршка на проекти и манифестации од областта на туризмот. Тој беше негде во март месец. До ден денеска немам официјално известување дали сум прифатен или не прифатен, а неофицијално сум одбиен. По некој разговор тамо со луѓето, тие него не ми прочитале проектот, едноставно решиле дека мојата фирма не треба да биде во тие што треба да добијат пари за од областта на туризмот. Потоа конкурирав во пред фондот за иновации. Добро. И таму исто така ме одбија. Во разговор со директорот на агенцијата за пред на фондот за иновации, ми кажа дека комисијата така решила, дека тоа ништо не може и дека најверојатно проектов не е доволно комерцијален за да биде поддржан од фондот за иновации. И сега јас се чудам како може еден ваков проект кој е за промоција на Македонија, на туристички, културни, историски објекти. Значи, еве што промовирате. Музеј на град Скопје. Музеј на Стара Чаршија. Стара Чаршија. Скупи. Ова е работилница подземна и легална за времето на Втора светска војна. Музеј од Холокаусот. Вардарски рид Гевгелија. Стоби. Кокино. Пелинце. Пелин. Велес. Костурницата. Тоа е сега за сега вака повеќе. Така да сега се обраќам до општините и се обидувам од нив да добијам поддршка за да ја ги промовирам општините како туристички локалитети, туристички атракции. Значи да не биде на државно, туку па бидејќи државата, да, државата неќе, значи сега се спуштаме на локално ниво. Добро. И каква да е видим. Реакцијата досега? Реакцијава е досега не многу добра, анемична. Повеќето викаат дека немаат финансиски средства да поддржат ова, иако сумите што може би јас ги барам се не се закажување, ама се многу мали, како да кажам. Симболични. И да, и единствено морам да пофалам општина Велес, која со нив потпишав договор за да се направи една убава прошетка низ Велес, еве како што сега гледате. Добро. Од Костуницата преку центарот, преку кружен тек, може да се влезе во куќата на Кочорацин, може да се влезе во куќата на Вапцаров, може да се тие се на лево. Преку имаме саат кулата. Саат кулата има и видео. Како да дојдам до неа да го видам видеото? Врати се на таа жолта точка таму. Добро. Тука еве. Моја грешка, не сум ставил тука линкот кон... Маркерот е ставен, ама не сум попрозвал видеот. Куќата на Кочорацин е тука, доле има видео. Еве, може да се влезе во куќата на Кочорацин. Вапцаров, Касапови, на Джинот. Може да се влезе во театарот. Може да се влезе во две цркви. Да се видат внатрешно како изгледаат. Спомениците на Кочорацин да се видат подетално. И... Општина Велес е единствената која го прифати проектов. Граначалникот веднаш беше расположен за соработка, беше одушевен од проектот и така натака. На поди имате информации за Кочорацин. Значи, тука може да се прочита. Дали освен оние
što se, neli, oficijalni znamenitosti za koji gradot se griži, da li projavija neki, na primjer, ne znam, Hotel Romantik, Veles, pa ne. Veleško jezero. Iako im беше понудена соработка, сега за сега не сакат. Можам да кажам дека само менеджментот на Хотел Мериот во Скопје, само тој е го прифати проектот како таков и имам одлична прошетка низ цел Хотел Мериот. Можемо тука директно горе негде да излезам? Горе, преко жолтото, застане со маусот, преко дозволец. Не, не, сакам јас да се снајдам. Ти знам дека ќе... Значи, во жолтиот дел, затоа е ставен овој жолт дел овде, и тука нагоре со маусот скрол, не, скрол нагоре, на врз жолтото. Е, така, сега се мените евеги, и сега тука се градовите, ги имаме езерата. Значи, вака, чекај, кај Велес да се вратиме уште еднаш, би тоа... Најдоле. Најдоле. В, Велес по Абецеда. И па стај го погоре, чим ти било единствено. По Абецеда се, само што Скопје е прво, другите градови се по Абецеда. Така. Вамо, бевте на Велешко? Во лево, да, и го има е него таму. Езерото Младост. Младост. Кога го снимивте Младост? Па тоа е пред пожарот. Толку сакав да прашам. Сега после пожаров не е лошо уштедно, бидејќи ова сеја се е уништено. Нека остане вака, ке за зелени повторно, ке се врати природата, ке си земе. Не, нема да се врати природата, затоа што ветија дека ќе го пошумат, ама тоа не се оствари и тоа е трагично. А овде ке има неколку, навистина, прекрасни туристички објекти, угостителски, но, нели, добро, таму по партиска линија се... Они реагираат. Не навлегувам во тоа по кои причини. Менеджментот си одговорен за одлуките на каков менеджмент во Македонија? Па, добро, не знам. Да се приватни хотели са што? Добро. Да одиме во Скопје, сакам да го видам како изгледа тоа, бидејќи сепак Мериот е странска компанија со високи стандарди и предпоставувам дека од вас побарале многу сериозно. Дали го видео они проектот? Да, да, да. Дали беа задоволни? Да, задоволни. Добро. Ајде да видиме. Чекај се, овде кај блогуваме со видео? Не, не, видео е, само мора се стисне на тоа. Аха, да, добро. Затоа што се отвора нов тап горе на браузерот. Беше у сауната? Не. У спа центарот? Не, тоа најдобар... не е снимено. Друго, најдобар... салите се снимени, соба може да се види. Добро. По скалите на рецепција можеме на рецепција да одиме. На рецепција ги имаш шорткатови кон кратенки кон сите. Meeting room, small board district, restaurant. А, ова е сепак најдобар хотел во Македонија. Тука нема што. Стандардна соба. Ајде да видиме стандардна соба. Како изгледа во ме. Е, ова е тоа. Ова секој што има за издавање, да, хотел или апартман, ова е перфектна принцип, работа. Во светот, да, така е. И се користи оваа технологија 360 многу. Меѓутоа, кај нас се уште, вика, да, имаме фотографии со телефон снимени, доволно ни е тоа. Да, луѓето гледаат и... Букинг идат. Види, тука ќе треба некои нови интеграции со букинг, со ова, со она и малце. Не знам, сега ја импровизирам. Има... Ова е многу широк, нели? Да. Може, например, не знам, млекара Битола да ти каже, окей, исто да им биде прво, помени тука кашкавал или не знам како кашкавалот се прави. И тоа е и туристички, интересно, и промоција така на наша храна. Така што... Бесконечно е. Можеш да идеш на нашиот ракетодром, каде што космонаути праќаме на месечината, која како мафтаат, такви работи. Може рударите од кај што вадат дијаманти, нафта кај што вадиме. Си забегав ја. Ама се разбираме што е работа. Да, да, така, има многу можности. Ке отидеш у САСА, разговарано е... можеш и во рудникот да влезеш. И разговарано тоа се е со многу е разговарано. Да. Па може би ќе се охрабруваат со ова после кој ќе видат. Да не отварам сега со кого се е разговарано. Секако. Со многу е разговарано. Останува сега за се да видиме како понатака ќе биде. Значи Мериот барале апсолутно максимум детали да бидат снимени. Убаво, прекрасно, прекрасно изгледа и хотелов и
стрелката и сега имаме рецепција. Срвената. Дур не платиш, нема искачање. Така е. Си одиме, бе, на рецепција да си платиме. Има добар ресторан, има добри готвачи, запознав некој од нив, храната им е перфектна. Чеки се, кој е овој ресторан? Да, вамо е ресторанот. Може да се оди на она, на квадратчето горе, на жолтото па горе. Аха, добро. Врз жолтото па горе. Ако ќе прочитам, многу, многу убав онака светски Лондон дизајн ми се допаѓа тој. Многу е во исто време и луксузен и човечки, ама не онака одбивно. Со постојана оваа поставка и нели за храна перфектно, имаат готвачи од цел свет доаѓаат. Одлична храна, одлично место. Супер. Океј. Добро. Знаеш што, многу ми се допаѓа ова што го правиш. Благодарам. Ми се допаѓа. Ете ги таму хотели. Што можам? Иначе во продолжение на сајтов добро. Има уште две опции горе. Тоа се фотографија и видео. Фотографиите... Чекай само да видам колку имаш хотели и ресторани Мериот, во цело. Мериот, Мезе бар Скопје. И една вила во Стар Дојран. Така, вила Стар Дојран. Да. Добро, добро. Ова може да се прошири. Да. Би требало да се прошири. Што сакаше да покажеме? Во фотографии. Видео? Во фотографии, добро. Се наместени... галерија на фотографии од разни туристички локации. Така. Сега е ова почетно поставено. Еве можеме да одиме преспа да речеме да видиме погоре. Исто се и, дрон фотографии или? Дел се со дрон, да. Значи имаме текстови за текст за преспа, повеќе кон Википедија и понатака следуваат галерија на фотографии. Вака или не е аплодирана? Ваква е фотографијата? Ваква е, мислам, она со текчето доле. Не, добро, малку... Овие се во помала резолуција, значи не се и големе мониторот сега тука за да... Јасно, добро, сепак оптимизирано за мобилен да, повеќе. Да, не сме многу големи фотографии. Видете, ова се прекрасна фотографија. Да. Ова е делот кај што е, нели, од Стење кон Конјско, ова доле е Конјско. Практично овој дел е посветен на птиците, а природата сама створила лик на птица со клјунот во делот кај што има најмногу птици на преспа. Тоа е од Конјско до островот, голем град. А плажата овде е како Гоа во Индија. Еве. Песочна, убава, прекрасна. Ова е тој островот. Голем град, да. Голем град. Нашиот единствен остров. Така. Бевте таму и го да, само го стигнете? Таму сум бил. Сум бил таму, да. Прекрасно, убаво. Ова е зимски некои пейсажи. Така, планирано е од повеќе туристички локации да има и вакви галерија на фотографија, кај што луѓето подетално освен ова 360. Што е ова Virtual 3D сега? Е, тоа е, не, има разлика, не е, или е Virtual, или е 3D. Ова е Virtual Reality. Добро, Virtual Reality. Кој треба да се вклучи, кој... Сето ова што е прикажано овде во 360, добро. Може да се гледа преку Virtual Reality научари и да видите како да се таму. Ова може ли некако турист да му го презентира или ова, например, може да го добијат во, не знам, ако им текне Мериот да купат вакво и да го, може, да го дадат на гостите? Може, јас предлагав пред Агенцијата за туризам на сајмиве што присуствува Македонија, кај што се промовира, низ Балканот и низ светот, да набават вакви научари и да го користат овој вебсайт, слободно, и да ова ќе биде атракција, бидејќи вакво нешто нема. Нити на Балканов, нити во светот со ваков обем. Обемот е до сега 900 панорами, што од воздух, што од земја, 900-тени. Браво! Кој е голем, а тек е почеток ова. Намести, дај ми го, иди си. Наместам ова. Намести, иди си, са шо да ти кажам. Са, тоа е. И ќе ти промовирам ја до задутре. Само момент, да се вклучат. Да се вклучат со... Да не има некој рис да ми рипне, да ми извади од памене, некоја мечка да ме збрка. Вифита. Како е поврзано? Преку Wi-Fi? Самите научари имаат...
Аха, не се оние шо, во кои се става мобилниот. Не, ова е со собствен екран. Бидејќи мислам дека има и такви што се многу поевтини, дали, само се става телефонот. Дали можам ја може. Така бидејќи го гледам дека кога ќе го уклучам вашиот сајт горе има. Има виртуел, има така, има виртуел 3D. Сепак мора со добро. Со килимчево. А, не, на стакло и ласер. Значи, ако се усвари на мобилен телефон, овде има уште една икона. Добро. Која е како на очари и тогаш се отварат се отвара да, ја гледам. Еве ја иконата, имам на очари и се отварат како две прозорчиња кои ќе се стават во таа тие адаптери како за да имам 3D слика со. За да имате 360 слика. Еве ја како изгледа. Не, дај ме у кадар. Мене у кадар, ве молам, режија. Да, еве го. Двете слики за добивање стереоскопско. Не мора да зумираш. Толку. Повели. И така, фала шо вечер ва бевте со нас. Може фала лепо при... Со ова можам и било шо да гледам. Колку чинат вакви ночери? Па негда набавна. Цена име околу 200. Кликерот. Не ви треба тоа, не ви треба кликерот. Како? Со застанување на 3 секунди на секоја жолта ознака, преминувате на следна 360 од воздух. Погледнете доле. Најинтересно е доле, кога ќе се погледне. И него комшијата со швалерката го гледам ужбунуене на водно, знае... Се извинам. Стварно е сирџиско. Дали може ова уште подобра резолуција да биде? Такви се наочарите сега, овие се тој тип. Сега следуваат нови, излегува нови наочари. Ако земам наочари со подобра резолуција, подобра ќе се подобра сликата. Бебе, гледате на екран сликата каква е. Прекрасно. Значи, ова слободно може да се вртите на сите страни, да гледате што се има од околу. Се обидувам да најдам некоја 360 доле. Дали можам со ова на улица да се симнам? Да, може, да. Секаде кај што има таа црвена точкица, тоа е... Добро. Не знам каде сте сега вие таму, се овде... Кјути, кај се вратам, кој ќе се зачукам, се сум повторно на мостот око. Е, на мостот око, ако е на црвената, е, сега сте на земја. Дока и жена ми на работа да отидам, да видам. Полутки дали има од синдикат нешто? Во археолошкиот музеј не знам дали ќе може да ве примат, но разговарано е со нив, сега за сега не сакаат. Они неќат таа што е поставка нивна поставката да биде јавна. Така. Затоа што е преатрактивна и има толку многу туристи таму. Па не знам, јас сепак моето мислење е дека треба да биде, затоа што сепак ова не може детално се види тоа што е поставено таму. Значи ова во грубо ја гледате како што влегов не во са паре шоку бојан. Ова е од 200 евра набавна цена плюс царини плюс 18% ДДВ плюс Алиекспрес така, да е жив и здрав. Види. Значи потенцијалот на ова само можам да го смислам. Убава платформа имаш која може да се шири, во која може да ти влезат и партнери сам. Значи има толку обемна работа да у даден момент со партнерство да ти даде Господ да, затоа што во Македонија има неколку стотици атрактивни, зборам од висока класа хотели, кои да, секој од нив. Да не зборам колку музеи, влегувај ти слободно шетај. Ја мене ми се допаѓа. Имам уште неколку минути. Би сакал да ти се заблагодарам, ти посакувам многу успех. Благодарам. На Facebook може да те контактираат Бојан Тренчевски, страната е Macedonia from above. Има и посебна Facebook страна Macedonia from above исто. Добро. Кроз 360 на која што ги објавувам секогаш новите локации. Нови локации, кога ќе спремам нова локација, прво на Facebook ја најавувам дека постои, затоа што посетилот овде не може да знае што точно има ново. Какви идеи имам јаш вака да се земам за ова
Добро, ајде. Иначе има качување на Галичица, поглед од Галичица. Стиши го малце тој, што те фала таму? Твојот е. Клисурата... Само исклучи го тонот. Клисурата од Демир Капија. Така. И така натака, и така натака. Значи, еве се, јас ко Божам исклучувам, ама... Бојан, ти благодарам уште еднаш за гостувањето. Благодарам и на вас. Убав проект, ти посакувам успех и се надевам дека ќе најде на позитивен одзив. Мене ми се личи, мене мојот впечаток е дека е ова навистина добра работа за Македонија, македонскиот туризам и за презентација на македонци на Македонија низ целиот свет. Да не зборам па за нашинци некои не можат да дојдат овдека гледање солзим, овдека ќе треба вака олуче да има гледа. О, леле мајко, море. Се шегувам, ама така е. Така. Нели, сето тоа убаво е со фотографии, со видеа. И навистина, следното гостување со многу поише банери од страна. Благодарам. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше се за првиот дел во емисијата. Ке го испратиме гостиното, потоа се враќаме да видиме, не знам што ќе збориме во вториот дел. Како се прави тавче-гравче.